Господин Цветко Грозданов, благодарам што се одзвавте на нашата покана и што сте во студиото. На почетокот главното прашање што го очекуваат сите граѓани во Република Македонија, дали сите работи ќе бидат завршени на време и на 8 август ќе имаме привилегија, можност, шанса да ги гледаме Реал Мадрид и Манчестер Юнайтед на арената Филип II во Скопје? Да, јас можам кратко одговорам дека да, можам со сигурност да кажам дека купот ќе се одржи во Скопје, во Република Македонија и ќе ги гледаме Манчестер Юнайтед и Реал. А кога очекувате да завршат сите работи? Кога треба да биде таа последна финална инспекција од Финалната инспекција од УЕФА треба да стигне на 23 јуни. Ние очекуваме дека некаде до 20 јули ќе ги завршиме, значи сите обврски кои што постојат. Нема никакви пропусти, нема никакви недоречености, него постои само едноставно задоцнување во текот на динамиката во градба на некои позиции. Што е тоа што треба да се доработи? Се спомнува клима уредите, еве и во Видете, јас можам некои планови за евакуација, за медиуми нешто. Значи сите проекти, сите задоцнувања што беа нотирани од страна на комисијата, значи се во целост одстранети, остануваат уште Телеком да ги дозаврши оно што е каблирањето, поточно Wi-Fi, значи и интернет уредите кои што треба да бидат лоцирани да ги стават во функција и останува ТВ компаундот кој што, како што спомнува, веќе 4 до 5 месеци едно од погорчливите проблеми, но ќе биде надминет и тој ќе биде решен и останува да се набават климите, поточно надворешните единици за климите, затоа што веќе во внатрешноста целокупната инсталација и внатрешните постојки значи се поставени. На тој начин би се има време тоа сето во овие некои недели? Да, има време, со тоа што јас би кажал дека безпотребно значи се исполитизира целокупната оваа активност. Еден ваков настан кој што очекувавме да биде нешто што ќе биде најголемо и најпопуларно во 2017 година, што ќе се случи во Република Македонија да помине со позитивна енергија, но ето владата на некој начин со низиното однесување, поточно кажување, сакаше да стави или стави некоја црна дамка на сето ова. Но се надевам дека во целост ќе биде избегнато сите несакани последици и дека ќе биде суперкупот одржан во Скопје. Дали имате доволно средства да ги завршите овие работи? Слушнавме дека владата донела одлука да ве задолжи практично да двоите пари од вашиот буџет, од редовните приходи. Не ви доделила некои вонредни средства, вие се пожаливте дека буџетот е на... Да, јас и денес кажувам дека буџетот на акционерското друштво е значи слаб, исцрпан на некој начин и она што беше молбата да на некој начин владата се вклучи во решавањето, поточно помогне. На сето ова се јави господинот Рашковски, кој што е генерален секретар на владата на Република Македонија, кој што укажа дека тоа можело многу лесно да се реши само со алокација на средствата кои што се наоѓаат на нашата наменска сметка. Ке цитирам, па тие имаат 64 милиони на наменските сметки, само треба да ги алоцираат и потоа да ги префрлат на доверителите. Јас тогаш укажав дека тоа не е можно и вчера имаше влада, на владата доставив информација на влада во кој што побарав владата да донесе одлука за алокација на овие наменски средства за да можеме да ги искористиме со намена за Суперкупот. Иначе е многу смешно заклучоците кои што ги донесе владата да ме задолжи. Ние досега сме потрошиле, претходната влада потрошила над 1.500 милиони денари со тоа што изградила северната трибина, ги надвишила источната и западната трибина, го реконструиравме во целост, значи тревнатиот терен, борилиштата, атлетските борилишта и сите оние пропратни борилишта кои што беа потребни за одржување на врвни надпревари. Сега доаѓаме на крај и сме во еден мал теснец во однос на средства. Ние ќе имаме средства, повторно, значи кажувам, ќе имаме средства, но не во овој момент, да речеме во оваа недела или две, но после месец или два ќе имаме повторно средства кои што ќе можеме да ги користиме за овие намени. Но во дадениот момент, пошто сме притиснати од времето, нам ни беа потребни ситно. Значи некои средства кои што се мали или минорни за една влада која што може да помогне, но се работи за околу 300.000 евра. Да, се работи за околу 11, како што тие така напомна, 11 до 20, ето нека бидат милиони денари, но јас ќе напомнам дека тие пари не се за една влада на Република Македонија, не се некои пари кои што можеше да ги обезбеди. Дали ќе беше тоа као позајмица кој што ќе ни ја даде, па ќе вратевме во месец, 2, 3 или 5 месеци ќе вратевме према институциите или према владата, према буџетот на Република Македонија, тоа ќе беше од голема помош. Во даденава ситуација, јас правам напори да сите оние средства кои што ги имавме, кои што
можеме да ги искористиме од продажбата и од собственото работење да ги искористиме. Значи владата не требало да ми носи заклучок дека да резервирам средства од собственото тековното работење. Значи сметката која што е за тековно работење предува и тековно работење. Ние имаме одредени кредити, имаме одредени рати кои што треба да се платат, но исто така и тековно работење да поделам плата на вработените, но исто така и да ги подмирам трошоците како што се струја, вода, значи комунали за подршните единици. Од општи интерес на државата сигурно не треба да ве остават сами да сите институции треба да ви помогнат Сакавме само да укажеме дека помошта на владата, во она што господинот Рашковски, генералниот секретар, излезе рече дека владата ќе го реши и ќе го надмине овој проблем. Јас не гледам каде стои решението и во што владата ни помогна. Со заклучок донесен од владата, овој заклучок мене фактички не ме обврзува. Само одлуката на владата е обврзувачка за нашето акционерско друштво. Но јас ќе почитувам заклучокот на владата и нормално е, немам други излез да ги користам средствата кои што се од тековното работење. Јас очекував помош од владата, но не ја добив за жал. Господине Грозданов, 2 години има откако ја добивме честа да го организираме овој суперкуп во Скопје на арената Филип II. Како се дојдовме во ситуација да бидеме одсајднот? Споменавте дека има одредени задоцнувања, дали се работи за некои непредвидени работи во текот на градбата или пак имаше проблеми со контролите од УЕФА? Некои од медиумите дури укажаа на тоа затоа што беа на лице место и направија и одредени испитувања, да кажеме кај луѓето кои што се вработени или кои што работат на самиот стадион како изведувачи на работни или градежни активности во стадионот. И самите луѓе кажуваат или зборуваат за тоа дека имаме голем број на посети од страна на УЕФА, некаде околу 80 на посети на такви, значи, контроли од УЕФА, во кои што при секое доаѓање на секоја посета тие дополнуваат или наоѓаат нешто што сакаат да го сменат. Да го напредат. Да го напредат, точно. И ние постапуваме согласно тоа за да направиме да бидат сите задоволни, поточно да имаме Вие сте во директна комуникација со УЕФА или тоа е преку федерацијата? Да, значи од кај нас има задолжено луѓе кои што работат на овој проект, но имаме исто така и комуникација со Фудбалската федерација на Македонија и одржани се безброј вакви заеднички, значи, средби со кои што со УЕФА, да не кажам малтене со генералниот секретар на ФФМ, еднашка неделно го посетувавме и ја гледавме напредокот на работењето. И заеднички констатиравме што УЕФА бара да се промени и зашто тоа го бараат и дали има потреба, но сакајќи да направиме да бидат условите максимални и УЕФА да биде задоволна, како понатака би можеле повторно да аплицираме за одредени вакви големи настани, сакаме да обезбедиме максимално услови да бидат задоволни за да при апликацијата во наредниот период кој што доаѓа да можеме да добиеме уште едно, две или вакви надпревари кои што се од овој ранг и повисоки. Ова прашање доби висок приоритет во агендата на новата влада. Ја споменавте таа пресконференција на новиот секретар Драги Рашковски. Тој говореше на таа пресконференција дека од за него неразбирливи причини последните месеци немале задача работниците на стадионот, ништо не се работело таму и обвини и за одредени коруптивни сделки при самите обработки. Добро, најчесто не коментирам тој изјави, но овој пат, пошто се станува збор за генерален секретар на владата, морам да го сватам како сериозно обвинувањето и ќе кажам за се постои документи. Значи, во градежништвото се викаат градежни книги и градежни дневници. Така да целокупната активност на самиот стадион, на арената Филип II, поточно на Телеком арената, може да се види што и како се работело секој ден. Значи, нема таков застој каде што имаме неработа од еден ден. Дури некогаш е работено и за време на празници, значи е работено од изведувачите и подизведувачите. Работевме во енормно лоши услови, поточно зимно време, баш онако имавме многу јака зима и ниски температури. Работевме и во тој временски период, а не станува збор за последниот месец дена. Значи, во континуитет се работи до ден денес. Укажувам на тоа дека динамиката е зголемена, поточно значи, рокот е пробиен, само од причини што при посетите доаѓале од контролите на УЕФА доаѓало до некои промени. Промена во која што ќе ви укажат дека смета дека ова треба да види наместо ова. На почеток за македонската јавност сакам да кажам дека при аплицирањето ние дадовме проект, кој што проект го додадовме до Фудбалската федерација на Македонија, таа го доследи до УЕФА и на крајот тој проект беше прифатен како таков. За тоа каква е состојбата на арената? Не каква е состојбата, него како треба да изгледа арената и поточно какви ќе бидат просториите кои што ги опремуваме и дали тие простори едноставно ќе одговараат на нивните критериуми. Тие во тој временски период рекоа да. Ја ќе кажам со еден прост пример, значи во ресторанскиот дел.
Ние во тој проект имавме ставено дека подлогата ќе биде од теписон. Доаѓа комисијата, гледа, после година дена и вика нема да биде теписон, ќе биде ламинат. Не е ова приватна фирма, за да можеме да направиме веднаш промени. Значи, за сето тоа мора да има папирологија, ние викаме, или да кажеме има измени во тек на град. Значи, морате да измените проект, да го прашате проектантот дали може да биде тоа со ламинат, да добиете одобрение, да го добиете тоа повторно проектирано со ламинат, па подоцна да го ставите и да го дадете до изведувачот да го стави како ламинат. Значи, тоа се време кое што се одложува. Имаше забелешки кои што ќе кажам не се како типот на забелешки, но тие ги нотираат затоа што сакаат да укажат дека добро ги согледале работите и дека треба некои работи да ги гледаме ние. Пример, искршени столчина. Сведоци сме дека ние на дента, на 10 имавме средба со Македонија и Шпанија. Значи, дали тие столчина били искршени на самата утакмица или пред утакмицата или после утакмицата, воопшто не е битно. Но во тој временски период се вршеше таа контрола и укажуваат на тоа дека има 10 или 15 столчина кои што се скршени, но се водат како бројче, кој што карта се продава и треба да има стол кој што е функционален и добар и вика да си ги проверите. Значи, ние тоа го проверуваме. Не прозваа исто така дека не било искречено, поточно не бил исчистена арената Филип II. Не можете да кречите или да работите или да чистите фасада во текот на февруар, март или април месец. Тоа се последни работи, тоа е шминката кој што треба да дотерате, тоа е последното нешто кој што треба да сработите на арената Филип II. Како при доаѓањето на последната посета, сето тоа биде чисто и убаво. Затоа што при секој надпревар, сведоци сме на надпреварите кои што беа со Шкендија, со Вардар и со други, какви се штети немаше арената Филип II. Дури имавме и палење, имавме кршење, имавме разни работи. Така да не можеме ние да тоа го правиме во февруар, март или април месец. Од забраната кога немаме веќе утакмици таму, почна веќе да се работи околу подобрувањето на изгледот на арената Филип II. Спомнавте врсувањето, да, имаше обвинување дека има преголема цена дека се плаќа за тоа. Видете, демантира од фирмата велат дека 3 евра плаќа, тоа Рашковски тврдеше дека 10 евра. Вака, значи ќе кажам повторно, станува збор за генерален секретар на влада, станува збор за универзитетски професор и неговиот начин на изразувањето или пласирањето на нештата во јавноста треба да имаат соодветна тежина. Јас не би сакал да навлегувам за капацитетот и односно за начинот на изразувањето или укажувањето, затоа што и новинарите прашаа дали се тоа шпекулација или е вистински податок. Јас, значи тоа го разбрав од новинарите, тој укажал дека тоа е податок од луѓе кои што се внатре и кои што е веродостоен. Видовте, излезе, значи, премер пресметката, фирмата што работи и која е цената или висината на молерисувањето. И ќе напомнам дека станува збор не само за арена Филип II, тоа е тековно одржување, во кој што денеска можете да имате прскање на одредена цевка во некој стан во Куманово и оваа екипа или ова тековно одржување треба веднаш да реагира. Значи, од овде до Куманово да појдете, да отстраните штетата, да го направите тоа и на крајот да го изгипсирате и на крајот да го измолерисате. Само патарините кои што ги плаќате до таму не може да бидат во цената сместени. Затоа што не е битно дали се тоа 1000 квадрати или се 3 квадрати. Мора да се реагира и мора фирмата да реагира. Значи, ние сме имале, не е прв пат, сме имале работи кои што се за 250, 300 денари, 600 денари, во кои што морате да одите таму и да ја завршите работата. Тогаш не може да каже фирмата, мене не ми се исплаќа затоа што е 600 денари, не можам да му платам на мајсторот или не можам да ги платам патните трошоци или горивото што ќе одите до таму. Значи, тоа не интересира. Ние даваме рок и викаме да бидат отстранети штетите. Така да не навлегувам во тоа, но крајно е несериозно од интелектуалец и од секретар на влада да дава паушални изјави, во кои што меѓу другото беше алокацијата на средствата и ме обвини дека сум можел со една алокација на средствата кои што сме имале 64 милиони да ги префрлиме на сметката и да сум го решил прашањето со долгот према доверителите. Тоа представува ли политички притисок од новата влада? Тоа представува кривична пријава одма. Значи веднаш имам злоупотреба на службената должност и не можам без тоа да го изведам. Затоа јас се обратив до владата и дадов информација до владата да владата донесе одлука. Зошто владата не ми донесе одлука? Да ги користам тие средства со алокација како што изјави господинот Рашковски. Тоа е едното од обвинувањето, дека веднаш ќе се реши за 3 дена, ќе го решат проблемот. Проблемот не е решен за 3 дена, после 5 дена владата заседава, не за 3 дена, после 5 дена, затоа што 22 на 27 решаваат. Тоа се 5 дена, не 3 дена. Ако почнуваме да зборуваме колку патувало писмото од ФФМ до влада,
Сега зборуваме колку од едната сала во влада се пренесува информацијата во другата сала на влада. 5 дена. Значи да не зборуваме. И второ, помошта која што ќе изнајде решение за спас на суперкупот, значи не е да ме задолжите од моето тековно работење да трошам пари. Јас и така ги трошам и тоа ми е намена. Јас сум менаџер на институцијата и морам да ги менаџирам сите процеси. Ако вие сакавте да помогнете, тоа ќе помогнете со нешто што се средства кои што се од владата и ќе кажете колку треба толку. Ево ви ги средствата, ќе ги вратите за 5-6 или година дена. Не да ми кажете се задолжува да одвои. Една работа. Втора работа. Многу е погрешна информацијата дека се 11 милиони. Можам да ви укажам дека на денот, значи на заседавањето на владата, погрешна му е дадена информација на подпредседател. И жалам што е така, затоа што не се обратија лично да видим. Јас бев комуницирал во текот на празникот, Рамазан Бајрам, во понеделникот, и укажав на тоа дека да, очекуваме прилив на средства, но не сум сигурен дали имаме 11 милиони средства на сметката. И денеска сум задолжен да од тие 11 милиони 7 ги искористам за тоа. Немам 7, него имам 4. Но ево денеска ќе кажам дека во текот на денешниот ден, поточно во текот на утрешниот ден, ќе ги имам тие 7 милиони и ќе ги префрлам на фирмата која што треба да ги набави овој климауред. Но јас завршени се сите тендери, само треба да се префрлат парите, че се стигне до... Јас инсистирам на тоа, бидејќи рокот е очигледно навистина тесен, уште 3 недели остануваат. Јас сакам да кажам на македонската јавност дека нема простор за сомнеш и дека нема простор за некои параноични согледувања дека може да се изгуби купот. Јас тврдам дека купот ќе се одржи во Република Македонија, поточно во Скопје. Со или без клими, ама ќе ги имаме климите. Суштината на нашето да бидат отстранети сите забелешки е само едно. Да можеме во иднина, владата на Република Македонија, било која влада, да може да аплицира. Владата на ВМРО ДПМН ги прави тие услови. Ги правеше за да дојдеме до ова, затоа што ова е најдобриот објект кој што е изграден во моментот во Балканот, а еден од, да не речам од најдобар, ќе речам во трите најдобри во Европа. Така да со ова кој што ќе го кажеме дека ги исполнуваме сите услови до последен према УЕФА, ние ќе имаме можност да аплицираме во иднина за исто вакви надпревари или надпревари со сличен карактер или повисок ранг. За тоа е целата борба. Иначе, и без климата, и со климата, купот на УЕФА ќе се одржи во Република Македонија, поточно во Скопје, и ќе ги гледаме Манчестер и ќе гледаме Реал. Добро, ќе ве држиме за збор. Ви благодарам за ова. Благодарам на вас што ме поканевте да бидам гостин во вашето студио. Благодарам уште еднаш, тоа беше Цветко Грозданов, првиот човек на Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор. Почитувани, останете со нас за кратко